Дали еве денеска сте повикан за да сведочите? Денес сум дојден на рочиштето, продолжува процесот тортура, иако беше запрен заради смена на некој од судиите. Очекувам овој процес да заврши со осудителна пресуда. Денес овде зад мене се актерите на тортура, моите прогонители и сите тие луѓе кои во еден монтиран полициско-политички процес, кампања, за кој целата домашна и меѓународна јавност го оцени како политички процес, денес се води постапката за моето мачење, за она што беше како последица на кампања. Но денес сакам исто така да истакнам дека сме сведоци на еден парадокс. Пред некој ден, истиот државен ревизор, кој во 2011 година оцени дека политичката партија Обединети за Македонија кампањата ја водела согласно законот за избори, истиот тој државен ревизор најде дека пред некој ден во кампањата која за председателските избори 2019 за Гордана Силјановска Давкова дека 400.000 евра се непокриени. На тој начин е извршено едно кривично дело за кое се надевам дека против актерите, пресе против подписникот на извештаите, подписникот на кампањата, господинот Јанушев и другите, во една трансфарентна судска постапка ќе се докаже дека извршиле дело кое е спротивно на изборниот законник. Во мојот случај, во 2011 година, ниту форензичарите од Гордана Јанкуловска, која ја гледам зад мене, ниту докажа дека јас на било кој начин сум имал допир со парите, ниту докажа дека тие пари се употребени во кампања и ме апсат за монтирано дело по завршувањето на кампањата и ме судат на 5 години затвор. Очекувам дека органите на прогонот, но во една трансфарентна судска постапка ќе спроведат истрага и доколку ја докажат вината, виновниците ги изнесат пред судот за овие 400.000, кое е скандалозно, кое е тешко кривично дело, или ако се докажа нивната невиност, да не се постапува повеќе и да не се повторува историјата. Благодарам.